Се селиме на еден друг класик во македонската политика. Добро утро за Тито Петковски. Добро утро. Тито Петковски, во најубавите зрели години политички решивте да се повлекувате од политиката, а сте значително помлад од господинот Џо Бајден, например. Знаете, релативна работа е, предпоставувам, поимање на политиката и успешноста на политиката во различни делови на светот од она што е во Македонија. Во Македонија мене ме прогласија, предпоставам и сите други, старуште на 55 години. Да, одека си. Така, добро, малку... Како што гледате се, тоа е офанзива од млади луѓе, па впрочем затоа сме и тука кај што сме како држава. Јас понекогаш знам да кажам, додуше мојата генерација, сум роден 64-та, беше генерацијата која што кога паѓаше комунизмот, дојде некако во ситуација и се разбери нешто постари од мене, не само мојата генерација. Нешто повеќе. Да се менува системот и така натаму. Имаше во 90-те години наплив од помлади политичари, да не заборавиме, некаков Бранко Црненковски, Љупчо Георгиевски, тоа беа сега дечишта, а стануваа премиери и така натаму министри. Јас дури на 30 и нешто години станав директор во тоа време, не многу славно се прослави тоа две години во МТВ, па бев млад, да речеме, за ова, иако имав прилично десетина години кариера. Сега веќе гледаме дека тој тренд се уште некако како да трае, дека ако си после 50-тина години веќе си стар за во политика, а бели коси, не затоа што ви имате бела коса, ама во дечките партии не гледаме луѓе кои што имаат барем институционална меморија подолга од 15-20 години. Или недоволно такви луѓе. Каде оди политиката? Тогаш, на вистина, беа некои специфични времења. Попадот, да речеме, на комунизмот или социализмот, секаде на исток, па и во поранешна Југославија, Македонија. Преводуваше мислење, мислам дека и дел од новинарите форсираа таа теза дека се што било во политиката пред тоа треба да се замине. Тоа е ново време за нови луѓе и така натаму, со нова енергија, со нови погледи на свет, дека се што било пред тоа не е добро. А ако нашата историја, нашата меморија говори за нашата историја колку сме биле успешни во минатот. Па и за време на Народно-ослободителната војна најхрабрите луѓе има на 22-23 години. Да, така натаму. Така да, може би еден логичен тренд беше и во политиката да дојде до смена на генерација, за да нема некој петно хипотека од поранешниот еднопартиски систем. И на површина излегува луѓе со многу амбиции политички, кои што се профилираа како одлични, јас би рекол, реторичари, отколку нешто што биле во состојба да направат па да се памети тоа што се прави. И дојде до тој дисконтинуитет во македонската политика, како што гледаш, остана малку луѓе кои продолжија тој курс, така да кажам, на политичари некои од времето кога се градеше македонската држава. Ја не сум многу несреќен, напротив, на вистина се чувствувам среќно, задоволно што еве после толку години кога говорам за моето заминување од политиката, дека заминувам во период кога имаме еден политички субјект кој што живее, екзистира 17 години. 2005 година е основана на СДП. 2005 година е основана. И од тогаш до денеска председател Тито Петковски. И што би рекол нашиот народ, ако е заир, да остане. И таква една партија која што е етаблирана во македонското општество, на централно ниво, имаме можност да учествуваме во креирањето на политиките на локално ниво, во разни институции, доста успешни луѓе и над се, што е карактеристично за Македонија, немаме човек за кого се влече хипотека, петно, криминал, корупција, влечење по судови и така натаму. А македонските политичари вообичаено си заминуваат, на пример, не знам, Кирил Григоров, па се натаму, без да остават ни еден ред, речи си свој случај, можеби на Стојан Андов се разбира, кој што се уште е активен и така, барем во оваа сфера на пишување, без ни еден значен ред да остават за тоа што го правеле во својата политичка кариера. Ние останавме без сведоштва за многу историски важни периоди на Македонија во 90-тите, самостојувањето и така натаму. Киро Григоров издаде на книга од своите говори, кои што се говори како говори, нели, од Обединетите нации до не знам какви конференции и така натаму. Правам вовед за да ја прашам, спремате ли, подготвувате ли мемоари политички?
Бидејќи вие сте човек кој што и во контроверзија учествувал во политички, се разделивте со својата матична партија, основавте своја и така имате секогаш еден агол на гледање кој што е различен и од десница и од левица во овие етаблирани. Подготвувате ли мемуари политички? Па мислам и како лична обрска тоа го чувствувам. Ако човек сака да се чувствува дека неговата политичка кариера е исполнета, и јас сум еден од тие што сакам да оставам трак за времето што се случувало кога сум јас учествувал во креирањето на политиките. Но пред тоа заборав да ти донесам една книга, не знам дали си ја прочитал, се вика «Неостварена нација». Тука говорам за она што денес се случува на Македонија. Сум ја пишувал дел како колумни од 2005 година во Утрински вестник, дел и нешто што се случува во поново време. И да ти кажам, на вистина, не се гордајам со тоа. Тоа што сум го тврдел тогаш, денес е наша реалност. Особено во етаблирањето на Македонија на меѓународен план, градењето на меѓуетнички односи, поразот на идејата за граѓанско општество, бидејќи се доминантни етничките заедници и колективитети, ние немаме суверенитет на граѓани, но имаме суверенитет на етнички заедници, односно равноправност на етнички заедници. Вместо да градиме општество на равноправни граѓани, ние градиме општество на равноправни. Тоа е дел и самокритика, претпоставувам, тоа е дел велам и самокритика, претпоставувам, бидејќи самокритика, самокритика преце, но она што јас сум го застапувал како идеја, тоа може се провери и при гласањето во собранието. И моите ставови тогаш јавно изнесени, така да со тие работи што јас не сум се согласувал, денес за жал. Тито, важно е ова, јас на времето направив една книга «Разговор со Јаков Лазаровски», човекот кој што беше шеф на последната централен комитет и воопшто председателството на СКМ, на комунистичката партија, малку луѓе разбираат, тоа е инако починат пред известно време, починат Јаков, земја, така, слушна, да. Сега, пријател, кој што луѓето него ни познаваат, а Македонија е една од редките земји каде што без големи потреси се сменија режимите, значи, како да кажем, се преиде од еден систем во друг систем, на еден релативно демократски начин, се разбира, не е само Јаков Лазаровски заслужен за тоа, секако треба да се спомнат уште 3-4 имиња, но еве да не навлегуваме во тоа. Меѓу последните председатели на... Така, но во оној критичен период кога Македонија се нишеше со кризите во Југославија, ќе падне, нема да падне во војна, без војна и така, па потоа дојдоа и после самостојањето цела друга гарнитура политичари и така. Затоа прашувам за мемуариве. Затоа што ако човек не остави нешто за себе, не можеме да реконструираме политиката и историјата во крајна линија. Што се, да кажам, Тито, после долга политичка кариера, бидејќи 40 и плюс години, предпоставувам, ако не и повеќе. Не? Јас избегнувам да кажам колку години овај да кажам колку години има. Еве ја да дека 7 години. Добро, 77 да не кажам јас да не биде. Добро, тоа се добри 40 и плюс години занимавање со политика. Уште пред практично пред политичкиот плурализам од 86-та година. Така е, тоа е. Тоа е тоа. Зборот ми е добро. Еве, се завршува кариерата, ќе поразговарам малку и во каква ситуација е НСДП, таму ќе има надпревар помеѓу гадам најаваш двајца кандидати и така натаму. Сепак, што мислиш дека е за тебе највпечатливо во оваа 30 годишна кариера во независна Македонија, беше сведок и беше во известна мера и, како да кажем, и конструктор на одредени одлуки кои што остануваат стратегиски кога ќе се заборават еден ден анекдотално сите овие настани афери, не знам ова, она што сега нам ни се чини многу важно, но за следната генерација ќе останат сепак битни некакви пунктови. Кои се тие битни пунктови? Веројатно дека ќе треба на оваа тема да се разговарам многу повеќе. Јас веќе четврта година работам на мемуарите и предпоставувам. Дали до крајот на годината или може би почетокот од идна година ќе излезе. Мемуарите, од прилика, сакам како сведок на времето ни кој ни сите турбуленци поминува. Има таму да се прочитат занимливи работи, што не сме ги читали ни сколумни, ни разговори. Не може да бе сите тие работи, никогаш не можеш детално да ги искажеш во текот на периода. Си извинувам што упаѓам. Имаш навика да водиш некакви дневник, запишување тоа што е разговарано. Од моментот на моето влегување во
во политиката, па еве до најновото време, така. Оти не знам многу политичари кои тоа го прават. Па се разбира. На најзначајните моменти водам дневник, па знаете, со текот на времето меморијата слаби, човекот не може да се сеќава. Сега се повеќе сеќавам на периодот, на раниот период од колку, но она што сега се случува, тоа е карактеристика, нели? Нема никој проблем, се разбира. Се шегувам. Главните пунктови. Главниот пункт од целиот овој период за мојот политички ангажман и во претходниот систем и сега во времето на плурализмот е создавањето на самостојна, суверена, независна држава. Без оглед на тоа што ние држава имавме во целиот период во заедничка Југославија, но сами да го организираме животот, да се водиме и уредуваме државата, навистина стекнавме можност по дисолуција на некојашната заедничка Југославија. Не верувам дека Македонија многу ќари од тој период, но најмалку сме ние виновни за распадот на некојашна Југославија, бидејќи ние најмногу изгубивме. Најмногу изгубивме затоа што соседните држави со историските аспирации на секој начин го кочеа нашиот развој. Развојот на политичкиот плурализам кај нас не се одвиваше во насока на борба на политички идеи, туку на артикулација поетја на етничката припадност и така натаму. Значи, сепак е тоа најзначајниот момент и нашата безбедност. После тоа, влегувањето во НАТО, јакнењето на државните институции, до ден денес кога се сочуваме со еден од најголемите проблеми на тамошниот развој на државата, проблемот со почетокот на преговорите и она што како брана ни го постави соседна Бугарија како браќа, нели? Брат на брат, око вади така изгледа и наша работа. И сирењето е секој за пари. Тито, немаме уште многу време. Една контроверзна точка од долгогодишната кариера е поддршката на Груевски на времето кога доаѓаше на власт и така натаму, еве го тој заврши и на Црната американска листа. Во мемуарите ќе прочитаме нешто ново околу тој период, бидејќи тоа е многу еден значаен период кој што ќе одреди одредени потоа развојни. Потоа ти сте се критикувале, сте се конфронтирале, имаш и потоа многу зборува, но еве од оваа дистанца. Па не треба да се враќаме на мемарите, тоа јас сум го говорел јавно, дури еднаш и во вашето студио. Кажав дека 2006 година на изборите на СДП настави самостојно. Значи ние освоивме 7 мандати и она што го очекувавме пред изборите беше реалност. Без нас влада не може да се прави. СДСМ немаше доволен број на пратеници за да може да ги поставува условите околу составна влада. И ние преговаравме долго време со Груевски, бидејќи ВМРО ДПМ не имаше повеќе пратеници. Тој имаше можност прв да побара да составува влада. И дури тоа се реализира, сега долга приказна, тоа се реализира во последен момент кога ќе треба истече рокот за предлог на нова влада, кога јас не кријам тоа, подсилен притисок тогаш во тој момент на амбасадорот на Соединените Американски држави, господин Милованович, беше дека Македонија сепак треба да почне да формира влада, па ако нема успех околу тој заеднички брак, знаете, тоа може човек да си обара својот пат. Сакам да кажам, независно од она што се случуваше во медиумите, јас знаев со кого имам работа. Кога влегува, но ние бехме самостојна партија. Сакам да кажам, 2006 е сепак рано да се предпостави што се ќе се случува особено после 2019. Ја не можел да предпоставам. Веднаш, после 6 месеци, видов дека кои се неговите преокупации. Кој е неговото политичко кредо? Кој е неговото сваќање за едината на државата? Како да се гради Македонија? Како македонското обшество? И реков дека сум погрешил веднаш после практично година, не година, 8 месеци има, ние се разидохме. А када тука не станува збор за некои загадочни теми околу кои не сме се согласувале. Круцијално беше околу тоа Македонија на вистина да се гради односи врз основа на рамноправна основа со сите соседи, да се гради како држава на рамноправни граѓани, како социјална држава која, тргнувајќи пред се социјал-демократијата, преферира рамноправност на шанси на граѓаните, слобода на медиуми, слобода, шанса за сите во сферата на вработувањето.
zdravstvo, то образование, то бесмо. Тука се разидов, меку суштински прашања за означење за државата. За крај да прашам, ти имате конгрес во јуни, ако не се лажам. Веќе го закажаме конгрес за 4. јуни. 4. јуни, двајца кандидати утврдени или ќе има и други? Не, не, не се утврдени, ние допаро само што е почнато. Се најавуваат двајца кандидати. Од вчера практично е почната постапката, информирани со општинските организации, луѓето. Во каква состојба оставате партијата? Во одлична, да кажам, за наши македонски прилик, ако мислите пред се на политичкиот дел пред малку реку. Значи, ние сме партија етаблирана на сите нивоа македонското општество. Советници во општинските совети, пратеници, директори назначени, државни институции, општински и така натаму. Подпредседател на собрание. Па да, говорам за институциите во целина. Заменик секретар, директори и така натаму. Имавме заменик министер. Значи, ние сме во ситуација како партија, нашата политика да ја пласираме на јавна сцена на сите нивоа. И јас сум среќен што тоа успешно го правиме. А ако мислиш на финански план, немаме никакви долгови, напротив, може да проверат сметката на партијава сега дека... Не, не мислев на тоа, ама е и тоа во кондиција. Не, обично, кога станува збор за партиите, луѓе, то први осомнеш го фаќат околу финансирањето на партиите. Ние имаме стабилно финансирање. Дека се спонуваат Горан Мисоцки, долгогодишен пратник, и Кристијан Трајковски, кој што е директор на ПУИГ. Како ќе се гласа? Ти СДСМ ВДВ принцип да гласат сите членови. Кај вас конгрес не, има? Не. Ние ги утврдивме правилата на предлагање и винатирање на кандидати, ги доставивме до општинските организации. Се, тие ќе треба да утврдуваат делегати на конгресот, број на делегати, едновремено да предлагаат луѓе за сите носители на... Лобира председателов се уште за некого, сегашниот председател? Не, не, не. Но имат право кандидатите да си лобират. За сега нема ниту еден кандидат. Има најава од некои луѓе. Добро. Но бидејќи вчера отворена постапката, јас очекувам да се јават и повеќе кандидати. Искрено би бил среќен ако може да се доведе во ситуација да се бира. Значи, не да се гласа сам. Ако може кандидати, тоа да не било лошо. Не, отворење. И задолжително е доставување на програма како мисли да ја менува, да остане, да унапредува структурата на партијата, како ќе води партијата во овие луди, ја би рекол, времења и така натаму. Така да, сакаме на сосема демократски начин и тоа се може луѓето јавно на медиумите може да ги повикат и кај вас одека. Или во некој друго студио кандидатите, тие сами пред Централниот одбор ја бранат својата програма и на Конгресот да се гласа. И таму, да. Сакаме да уведеме една стандардна демократска постапка. Ќе биде мај месец занимлив за следење за СДП. Тито Петковски, благодарам за ово утринско брифирање. А после јуни ќе имаме брифирања од аспект на, како да кажем, одлежени политички анализи за тоа што ни се случува. Не мислам дека заминувањето во пензија значи заминување од медиуми и така натаму. Не, не. Напротив, се, ако бе заборавите, тоа е друга приказна. А не, инако, јас не се збогувам, нити со партијата, останувам член. Во рамките за кои ти очекуваат моја помош, стојам на располагање. Ќе си останам, ќе си плаќам членарина на партијата и така натаму. Дури можам, дури физички можам да допринесам. Да не ми се смеат луѓето. Тито Петковски, благодарам.